Универзитетот Гоце Делчев денес започнува со организација на првиот уписен рок и согласно конкурсот, првиот уписен рок е предвиден на 14, 15 и 16 август, вториот на 25 и 26 август и третиот на 5 и 6 септември. 11-та година поред, универзитетот се обидува на еден интегриран, уникатен начин, на едно место, заедно сите факултети, сите студиски програми планирани согласно конкурс во Штип и во наставните центри на универзитетот, да ги организира пристојно своите уписи. Можете да забележите дека согласно конкурсот на универзитетот се планирани 5200 слободни места, околу 3000 во редовната квота, околу 1200 во квотата за кофинансирање и 900 во квотата за вонредно студирање. Според она што може да се забележи во првиот ден на уписите, интересот е на сите факултети, факултетот за медицински науки посебно, факултетот за туризам и бизнес логистика, особено одредени студиски програми како што е бизнес логистиката, студиска програма во Скопје, во Гевгелија, но и на сите други факултети каде што кандидатите одредили или сакале да се запишат на некој од факултетите. Она што во овој момент сакаме да го потенцираме и да го сопштиме и на средношколците кои што во моментот полагаат државна матура, дека универзитетот, бидејќи имаше такво барање од нивна страна, универзитетот ќе продолжи да ги прима нивните документи и по завршување на рокот, се со цел да се излезе во пресрет на оние студенти кои што го избрале универзитетот Гоце Делчев.